Соочен со недостатокот на стручен кадар, Горан Синадиновски и неговата компанија ја спроведуваат програмата за практична обука. Немањето на кадар воопшто заварувачи во тето како готов кадар, значише да учествуваме во еден проект на обука на таков профил на работници, за да може покасно како за нас, а и за потребите на општината и пошироко да оспособиме таков вид на кадар. Тешка е и бара прецизност и знаење, но во исто време оваа работа носи и многу креативност и познавање на дизајнерски вештини. Оваа област е област која што нешто креира, значи е убава, нешто се формира, нешто се ствара и мислим дека треба луѓето со љубов тоа да го работат. А ако нешто се работи со љубов, сметам дека не е ништо тешко. Работиме работи кои што пазарот ги бара, почнувајќи да кажеме од угостителска опрема, би рекол столици, маси, кои што по друга страна конкурентно од Турција и Кина веќе испаднавме од конкуренција за изработка на истите или од време на време. Работиме на стрешници, работиме опремување или интериерно уредување на угостителски објекти, кафетерии. А што значи за едно општество да нема кадар со средно стручно образование? Јас мислам дебакал како систем и како општество. Младите луѓе кои со години чекаат и бараат работа, треба да знаат да се има занает, значи сигурна екзистенција за себе и својата фамилија, вели Синадиновски. Наредните генерации сметам дека треба секој да знае по нешто да работи, што значи дека треба да има занает во некоја се одредена област. Високото образование некому ќе помогне да си ги решава екзистенциите на себе и фамилијата. Тешко дека сите ќе се снајдат со високо образование, што е тренд, нажалост. Значи, ја викам нажалост, затоа што дел од нив ќе останат без работа, дел ќе партиципираат преку политиката да добијат некакви си вработувања од нив, или дел ќе сонуваат за подобар и полагоден живот во странство. Тоа решение не е, доволно е секој да си го засучи ракавот и да клекне дали е тоа, не знам, фризер, дали е тоа кувар или дали е тоа келнер. Имам информации дека во сите области недостасува квалификувана. Едни бараат работа, други бараат работници. Тешко е да се најде соодветен квалификуван и квалитетен кадар. Но тешко е и да се најде работа без соодветна стручна спрема. Резултатот е недоразвиени економски области. Има ли и какво е решението за овој проблем? Одговорот го најдовме во луѓето кои денес ги запознавме, кои се обучиле за работата која се бара на пазарот на трудот. Само преку обуките организирани од Агенцијата за вработување, а поддржани од Европската Унија, ќе имаме задоволни работници и задоволни работодавци.